Викендов на програмата е претпоследното коло во женската фудбалска лига. Иднина СВ сабота гостува во Речица, додека ЖФК Кочани е слободен. Последното коло на програмата е следната сабота, 7 јуни, кога Кочанки официјално ќе ја освојат титулата во првенството. Стадионот Никола Мантов во Кочани ќе биде домакин на баражот Кожух Миравци Гевгелија – Гоблен Куманово. Натпреварот ќе се одигра в сабота со почеток во 16 часот. Станува збор за натпревар кој ќе одлучи која од овие две екипи ќе обезбеди влез во Втората македонска фудбалска лига. Сите бараш натпревари за пласман првично требаше да се одиграат во Скопје, но во последен момент дојде до промени поради проценката на МВР дека одредени средби со себе носат безбедносен ризик, па истите беа дисперзирани. Се работи за востановена пракса за обезбедување виза. Еден натпревар во кој се среќаваат регионалните победници во фудбалските лиги и претпоследно пласираните екипи во натпреварувањата што се повисоки за еден ранг.